Организацијата за граѓански активизам и независност Оган деновиве ја затрупа јавноста со анкети на кои редовно во голема предност се кандидатите на ВМРО-ДПМН. Првпат се слушна за нив откако во дел од медиумите беше објавена анкета која покажа дека лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски имал најголема доверба кај граѓаните. Сдруженијето е основено минатата година во мај, регистрирано на домашна адреса во Чинто, без контакт телефон и веб страница. Аеденон, во обид за контакт со сдруженијето, ја посети куќата која според податоците во Централниот регистар е нивно седиште. Се наоѓа во последните куќи кои се водат како дел од Чинто на патот кон Рачиново. Куќата има два влеза, но на ниту еден од нив никој не отвори. Соседите кои не сакаат да зборуваат пред камера, не знаат дека тука има сдружение, но потврдија дека тука живее Маја Дудевска-Пешевска, која според Централниот регистар, заедно со Николче Стојановски, Марија Ивановска и Мартин Ничевски, е собственичка на Организацијата за граѓански активизам и независност. Сдружението не одговори на прашањата испратени на имејлот наведен како контакт во Централниот регистар. Ги прашавме колку вкупно анкети направила досега, каде ги објавуваат анкетите и од кога се занимаваат со правење анкети со оглед дека во регистрацијата на сдружението стои дека ќе се занимаваат со дејности од областта на културата, но не е наведено дека ќе прават предизборни анкети и истражувања. Организацијата за граѓански активизам и независност пред 4 дена направи анкета за собствени потреби, како што е навидено, која покажа дека лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски, е политичар кој ужива најголема доверба кај граѓаните. Според оваа анкета, на Мицковски му веруваат 15,9% од испитаниците. На премиерот Зоран Заев му веруваат 13,4%. Еден ден по анкетата за лидерот Мицковски следеше анкета на Оган која укажа дека Данила Арсовска, кандидатка поддржана од ВМРО-ДПМН, води на анкетите за градоначелник на Скопје. За неа се изјасниле 19,3% од испитаниците, а актуелниот градоначелник Петре Шилегов бил избор на 17,4% од испитаниците. По анкетата за градоначелник на Скопје во средата следеше анкета која покажа убедливо водство на кандидатот за градоначелник на ВМРО-ДПМН во аеродром Тимчо Муцунски. За него се изјасниле 23,3% од граѓаните, додека за кандидатот на СДСМ Александр Филиповски биле 17,1% од испитаниците. Вчера пак во медиумите се појави анкета на Оган која покажува дека кандидатите од ВМРО-ДПМН водат и во Гази Баба, Битола, Гевгелија и Наготино. Не е првпат да се објавуваат предизборни анкети во корист на одредена политичка партија. Институтите Павел Шатев и Димитрија Чуповски беа затворени откако беше утврдено дека речиси без исклучок даваа предност на ВМРО-ДПМН.